Вчера помеѓу 5 и 5.30 непознати сторители провалиле во куќа на 34-годишен тетовец лоцирана на улицата 127. Насилно ја отвориле влезната врата, а од спалната одзеле 745 евра, 20 франци, 110 денари, женски капут, два пара обувки, три женски чанти, разновидна бижутерија и три машки часовници. По извршениот увид, вкупната материјална штета се проценува на 1800 евра. Во Гостивар пак пријавена е кражба во дисконтот Пазар на улицата Тоде Богдановски. Крадците оттаму заминале со 8 пакети со масло за јадење, 10 пакувања бадеми и 500 денари. Непознати сторители вчера вечер провалиле и во куќа на улица Слободан Пеповски во Гостивар. Одзеле 4 кутии со разновиден накид Сваровски и фотоапарат со футрола кој подоцна е пронајден во една од просториите, каде најверојатно им испаднал на крадците. Двајцата синови на собственикот на куќата, кои во тоа време биле во приземјето, забележале две лица како бегаат надвор, но не успеале да ги стигнат и фатат. Вкупната штета според пријавителот се проценува на околу 120 000 денари. А покрај кражби, деновите актуелни се и петардите. Вчера околу пладне на импровизирана картонска тезга, поставена на плоштадот во Тетово, пронајдени и одземени се околу 1300 разновидни петарди, чиј собственик во меѓувреме ги оставил и избегал. Нешто подосна, исто така на плоштадот, од 23-годишник одземено е најлонско ќесе со петарди, за што ќе следува соодветен поднесок.